Доаѓањето на пролетта во општина Кочани се одбележа со засадување рози под мотото „Македонија земја на цвеќето, земја на розите“, која во оваа општина се спроведува за прв пат. Претставници од локалната самоуправа во соработка со комуналното јавно претпријатие „Водовод“ и компанијата „Екопак Хит“ денеска засадија рози на неколку локации во градот. Раззеленувањето за почиста животна средина започна од кружниот тек, а во меѓувреме се засадија рози и кај тревниците кај маркетот „Зендолино“, пред полициската станица и по кејот на Кочанска река. Општина Кочани се вклучува во акцијата на ниво на држава што е „Македонија земја на цвеќето, земја на розите“. Сакаме и ние да дадеме еден допринос во целата акција за да засадиме Македонија со што поголем број на рози. Рози се засадија и пред шопинг центарот. Менаџерот на компанијата „Екопак Хит“ Билјана Митева го изрази задоволството за акцијата како еден добар гест кој ќе помогне да се зачува и разелени животната средина. Митева воедно е задоволна и од вклученоста и соработката на компаниите од кочанскиот бизнис сектор и институциите. Денот на розите ние го поддржуваме со засадување на 40 рози овде во централното градско подрачје и сакаме да дадеме еден свој придонес со нашите веќе традиционални партнери, комуналното јавно претпријатие „Водовод Кочани“ и Општина Кочани. Се надеваме дека следната година ќе бидеме во можност да ги поддржиме сите градови, наши партнери на „Екопак Хит“ во цела Источна Македонија. Хортикултурно уредување и засадување рози како дел од оваа акција се изврши и во дворот на Општата болница во Кочани, за која директорот Дејан Апостоловски потенцираше. Општа болница Кочани денес се вклучува во акцијата, значи, за уредување на хортикултурно уредување на дел од болничкиот двор, значи, со засадување на зимзелени мали садници, исто така ќе засадиме еден дел на бели рози во склоп на кампањата која што се спроведува низ цела Република Македонија. Инаку, само ова е почеток на дел на уредувањето хортикултурно на дворот на Општа болница Кочани, бидејќи се работи за поголема квадратура на место. Значи, ќе почнеме од тука и етапно, полека, полека, ќе го уредиме комплетно целиот двор на Општа болница и на Здравствен дом Кочани. Денот на розите, освен во Кочани, се прослави символично и во општините Чешиново, Облешево и Зрновци, со раззеленување на одредени површини и засадување на рози како дел од пролетната екологија.